lokalna samouprava u ovakvi mali sportovi posebno je efektna i može da pruži golema pomoć i golema podrška na razvoj jednog sporta. Ako se razvija sportot, ќе се решават дури и здравствените проблеми на младите, на децата, бидејќи се многу во Република Македонија. Така да го поздравувам овој голем спортски настан, за нас е важен бидејќи е дел од олимпискиот семејство што слави денеска, прилепе дел од олимпискиот семејство. Во Обединетите нации е афирмиран денот, го празнуваат Обединетите нации и ние со овакви за неколку мали настани сме дел од светската заедница.